Денеска во населбата Ново Лисиче дојде до пожар во семејниот стан на познатиот новинар Зоран Василевски Фаци. Според ексклузивните информации на Хајп Македонија, причинител на пожарот, според првичните наоди на истрагата, е неговиот зет, идентификуван со иницијалите Д.М., кој веднаш по настанот е приведен и однесен на распит. Зоран Василевски, еден од најпознатите и некогаш влијателни новинари, почина минатата година, оставајќи зад себе богата новинарска кариера. Само неколку месеци по неговата смрт, јавноста беше згрозена од веста дека неговиот гроб бил осквернавен, случај кој натаму е без епилог. Нашиот новинарски тим ексклузивно разговараше со неговиот внук Дарко. Тој за Хајп Македонија изјави: Сѐ уште не можеме да поверуваме што се случува. Прво неговиот гроб беше цел на вандализам, а сега во станот е подметнат пожар. Верувајте, Зоки не заслужи ваков крај, ниту постхумано обесчестување. Мојот татко е виновникот кој сака да не убие. Имаме конфликт во врска со семејното наследство. Тој со мојата мајка се во процес на развод, а човекот не е психички добро. Се надеваме дека институциите конечно ќе ја завршат работата и вистината ќе излезе на виделина. Станарите се загрижени за својата безбедност, изјави Дарко. Од МВР велат дека истрагата е во тек, а сите инволвирани лица ќе бидат детално испитани. Јавноста е во исчекување на официјални информации од обвинителството. Д.М. има 15 дена забрана за приближување.